Почитувани граѓани, почитувани членови на ранливите групи пред се во општеството, дозволете уште еднаш само да кажам дека продолжуваме со традиционалната организација која што Општина Струмица, заедно со градоначалникот, ја прави со сите социјални категории на групи во нашето општество по повод 3 декември, денот на лицата со посебни потреби, лицата со хендикеп. Истовремено користејќи ја како можност во постапката на донесување на буџетот за наредната година, за заедно да дебатираме за потребите на овие ранливи групи. Денеска го организираме ова од проста причина што 3 беше зафатен за сите овие лица, но остануваме во поглед на традицијата да заедно дебатираме, дискутираме, предлагаме и сугерираме одредени проблеми кои што ги тиштат овие наши сограѓани. Општина Струмица досега има многу направено. Секоја година тие се составен дел од нашиот буџет и на еден ваков транспарентен начин истовремено се вградуваат во наредните буџети кои што ги градиме за наредната година. Сме лидер општина и во поглед на социјалните категории во општеството, благодарение пред се на соработката која што имаме со невладините организации, здруженијата на сите овие социјални групи, така да и за наредната 2013 година од овој состанок денеска очекувам плодни идеи, богати идеи, кои што сигурно ќе го подобрат секојдневието на граѓаните со посебни потреби. Со самото присуство овде денеска покажуваат исто така интерес како и секоја година и се надевам дека целта ќе ја постигнеме со овој состанок.